Председателот на регулаторна комисија за енергетика Марко Беслимовски најавува можно укинување на ефтината дневна тарифа на електричната енергија за домакинствата и малите потрошувачи. Беслимовски вели дека не постојат пикови од 14 до 16 часот. Ги правиме последните анализи, ќе направиме се за да ја спасиме дневната ефтина тарифа. Дециден Беслимовски, но песимистички. Тој најави и дека ќе се укина дел од профитната мрежа на енергетските компании и дека трошоците за обновливи извори, кои секој домакинство ги плаќа во сметките за електрична енергија, ќе одат како пари за набавка на струја на ЕСМ. Трошокот за обновливи извори 25 милиони евра. Од повластените производители ќе предложиме да тргне и да се намени на слободниот пазар по цена од 100 до 110 евра од мегават час. Тој алармираше дека Северниот ток нема да се пушти и дека цената е $2200 за нормален метар кубен природен газ, додека последниот квартал таа била околу $280 за метар кубен од Макпетрол и имал договор до 31.12. оваа година. Сепак нема да има првична представа колку би било поскапо и парното грејење. Очекуваме Макпетрол да обезбеди природен газ за следната година. Цената не ја знаеме, но ќе ја дознаеме. Таа била главен импут на топлинската енергија. Со зголемување на цената на природниот газ, цената достигнува 600 евра мегават час, а тоа е за 1000% зголемување во однос на тоа што сме го имале пред 6 месеци. Дециден Беслимовски: тоа се нереални зголемувања и тоа не е трошковен принцип, туку на геополитика и на земји како нас не можат да влијат на ова.